Од иноватор, претприемач до човекот кој беше фатен со полн гепек петарди. Кој е внукот на Али Ахмети? 25-годишниот милионер Дрин се прослави кога за беспари стана косопственик на трговскиот центар Соравија. Дрин, чија фирма располага со 39% од трговскиот луксуз во срцето на метрополата, објаснувајќи како дошол до идејата да се купи имотот во центарот на Скопје, рече дека Соравија има 20 милиони евра долг, па сакале да ја разработат. Го купил трговскиот центар, како што рече, благодарение на своите претприемачки способности, а не поради семејните односи со Али Ахмети. Покрај бизнис способностите и претприемачкиот дух, Дрин Ахмети пред половина година стана и иноватор. За неговите иновации тој од Фондот за иновации добил два гранта во вкупен износ од 82.000 евра. Тој под инструментот за поддршка кофинансирани грантови на Фондот за иновации и технолошки развој, фирмата Тор Индустрис, која неодамна ја купи Соравија и која е во целосна сопственост на Дрин Ахмети, од фондот добила грант во вредност од 2 милиони денари, односно 32.000 евра. Дрин Ахмети си имал фајда, но и од Елем, преку два тендери од македонските електрани добил 5 милиони 310 илјади денари. За набавка на доломитски или калциски сепариран варовник. Прво, на 17 февруари 2022, фирмата Еверест GD, во сопственост на внукот на Али Ахмети, добила речиси 30.000 евра, а на 13 јуни годинава добила уште 60.000. Иако Дрин добива бизниси од државните институции во државата каде веќе 20 години на власт е партијата на неговиот чичко, сепак, вели, вечниот лидер на ДУИ немал ништо со неговите бизниси. Mr. Ahmeti is my uncle and God bless him. He's been a motivation through all my life because he's just, he's fair. He helped keep this country today. The lady asked me, "Do you speak Macedonian?" We wouldn't have Macedonia today if we followed Ljupcho Georgievski's splitting of the country. Дека бизнис империјата на семејството Ахмети е огромна го призна и Али Ахмети. Тој јавно кажа дека не само сега, неговото семејство можеби е најбогато во својата околина веќе 200 години. За него немало ништо чудно што не само неговите најблиски роднини, туку и неговите сватови прокнижуваат профити од милиони евра преку своите бизниси. Dhe unë nuk mund t'ia ndaloj kërkujt, zot familjes time, që të mos kenë aktivitete. Инаку денеска компанијата Тор Индустрис прославува 3 години постоење. Ова е фирмата која го купи трговскиот центар Соравија во центарот на Скопје. Купопродажба проследена со низа контраверзи и неодговорени прашања. Никогаш не се дозна колку чинело купувањето. Освен во Тор Индустрис, тој се јавува како сопственик и косопственик и во фирмите Еверест GD, Потам Плант и Хелиос Плант. Првата е од областа на градежништвото, а другите две се занимаваат со производство на струја.